Мислам дека Европската Унија има повеќе фондови за нашите граѓани, за нашите невладини организации и сите стопански субјекти во нашиот град. Ние како општина Прилеп, јас лично како градоначалник, ќе се заложиме за да направиме амбиент, да направиме услови за имплементација се она што го имаат нашите стопанственици замислено да го остварат во смисла на подобрување на инфраструктурата, најчесто тоа патната инфраструктура, понатаму сменување и на деталните урбанистички планови во градот и организирање на вакви средби како што е ова денешнава за промовирање на се она што е финансиска конструкција и начинот како да се дојде до европските пари, како да се имплементираат, како да се потрошат европските пари. Значи, најзначајно нешто во однос на успешно реализирани проекти за локалната самоуправа, пред се е инвестицијата во човекови ресурси. Пред се тоа треба да бидат млади луѓе кои што ќе бидат обучени за да може да работат со ваков вид на проекти, а исто така е многу значајна инклузивноста на сите заедници во решавањето на конкретни проблеми преку овие проекти.